носител на проектот за прекугранична соработка е јавната установа Национален парк Маврово, а партнер е Албанската фондација за локален развој Тирана. Целта на проектот е да придонесе за одржлив развој на животната средина преку подобрување на заштитата, управување и промоција на националните и природните паркови во прекуграничната област меѓу Македонија и Албанија. Во 2013 година Националниот парк Маврово имплементира и проект кој што е согласно програмата Cross Border и па програмата Македонија, Република Македонија и Албанија. Имено Националниот парк Маврово како бенефишери, како носител на целиот проект, со овој проект добива најсовремена ГИС опрема, се работи за најпоследен збор од техниката за софтвер и хардвер, кој што сите оние податоци кои ги имаме во делот на она што значи обработен биодиверзитет во дигитална форма, да може истиот да биде сместен на соодветно место и се што, впрочем, е дозволено за јавноста, за интересот на научната фела да биде ставено во една софистицирана форма. Исто така со целта на овој проект е размена на искуства со партнерите од Република Албанија и во исто време преку овој софтвер сериозно Националниот парк Маврово смета на напредок во делот на она што значи промоција на заштитеното подрачје на Националниот парк од областта на туризмот, каде што сите оние посетители може по падна апликација да ја добијат дури на овие паметни телефони, смарт телефони, да може да ја добијат потребната информација, дали било тоа за дефинирана патека, за сместување на територија на Националниот парк или пак можност за резервирање на одредена посета на одреден туристички локалитет. Корисници на резултатите од проектот ќе бидат Националните паркови Маврово и Пелистер, Директоратот за шумарство, Националниот парк Лура и Паркот на природата Кораб Коритник од Албанија, како и локалното население, туристите и посетителите во овој прекуграничен район.